тема која што може би бара и повеќе време и веројатно тема која секогаш не интересира и да слушнеме, може би да пронајдеме некој одговор на прашања кои често знаеме да си ги поставиме или на себе си, или на некој друг, но одговорите секогаш ги бараме од стручни лица. Како и што споменавме во генералната најава, ќе зборуваме за стравовите, односно за стравот. Поточно нашата тема ја насловивме кои се најголемите стравови и како тие всушност влијаат на нашето однесување. Кои се рационални и рационални стравови, кои се разликите помеѓу стравовите и фобиите и што е она кое што треба да го превземеме, кои се методите, техниките кои што може би треба да ги направиме кога најмногу го чувствуваме стравот. Повеќе за ова во продолжение ќе зборувам со магистер психолог Фики Гаспар од Центарот за психофизичко здравје Гаспар. Добро утро, Фики, добро не дојде во утринската програма. Добро утро, ви благодарам за поканата. Ја одбравме оваа тема, бидејќи и со Марко прокоментиравме на стартот на денешното издание, дека живееме во време каде што постојат милиони и една причина кои може да ни предизвикаат страв. Дали тоа ќе биде оправдано, неоправдано во моменталната ситуација? Дали е тоа нешто што може би глобално не загрижува секој од нас или е индивидуален некаков проблем или предизвик со кој што се соочуваме во животот, знаеме да го почувствуваме стравот. Особено ако тука се додаде и анксиозноста, па и оние кои што имаат проблем со тоа, па имаат и панични напади, тогаш стравот е навистина на високо ниво. Нема многу да навлегуваме бидејќи времето не е ограничено, но ќе зборуваме за стравот и на старт може да подобјасниме која е разликата помеѓу стравовите и фобиите. Така, да, темата е доста интересна. Прво би сакал да кажам дека стравот е позитивна работа, иако многу го доживуваат како негативна. Зошто кажуваме дека е позитивна? Затоа што тоа е уствари еден одбранбен механизам или еден механизам кој што не алармира нас дека треба да се одбраниме од нешто, да посветиме внимание на нешто и да видиме дали в средината во која што сме работите се ок или не. Баш и стравот не е тој аларм, да кажеме, кој што ни укажува дека нешто може да оди неубаво во оваа ситуација и ние треба да нели обрнеме внимание. Да. И тука доаѓа таа разлика помеѓу позитивен страв, тој кој што нели не става да бидеме повнимателни, или па према фобијата, кој што ја дефинираме како ирационален страв, кој што е премногу интензивен и е со негативни емоции, значи тоа е психолошкиот дел и физиолошки одговор, каде што имаме тахикардија, имаме потење, имаме тресење, можеме да имаме потреба од во тој момент од повраќање, од диареја, така да тие се физиолошките делови симптоми кои што влијаат, да, симптоми кои што влијаат кога ние сме во таа паника од одредена фобија и фобиите секогаш се врзани за одредена работа. Најчести, како што спомнавте, барем кај нас, се тие од затворен простор, од височина, од животни, овде се спомнуваат најчесто пајаци, змии, некогаш и кучиња, последно време од птици, заради некоја причина. Али во секој случај фобиите можат да бидат врзани за било што, затоа што тие се учат во текот на детството. Оно што науката го веројатно го испитува со време е за тоа од каде потекнуваат фобиите, што се може да биде причина за тоа, и постојат многу фактори зошто е тоа така. Но тие кои што имаат одредена фобија или страф од она кое што го набројавме, ако тоа дојде до фаза или до степен каде што навистина пречи за практично и секојдневното функционирање, тогаш треба да се најде начин како тоа да се намали или пак да исчезне. И веројатно и за тоа е процес за кој што треба време и повеќе труд во континуитет. И сега како се лекува тоа или како се надминуваат фобиите по конкретно? Да, по прво да кажеме дека стравовите најчесто се научени. Според последните истражувања покажано е дека единствени стравови кои што се вродени, иако порано се кажуваше дека не постојат вродени стравови, сите се стекнати или научени, ќе кажам малку и за тоа. Двата стравови се страф од височина. Значи тоа го имаме некоја како биолошка предиспозиција и кај децата е забележено страф од 0 до 2 години од погласни звуци, што е до некаде нормално. Значи сега веќе се кажуваат дека тие се двата стравови кои што потекнуваат од самото раѓање кај нас, а потоа сите стравови се стекнати, научени, е сега на два начина се учат, или ќе имаме лошо искуство со
одредено животно или одредена состојба, или ќе го имаме стравот научен од некоја личност која што не е близка, најчесто родителите, доколку мајката еве се плаши од кучиња, најверојатно и децата ќе се плашат ако ја гледаат нејзината реакција, и покрај тоа што можеби никогаш немале негативен сустрет со куче, така да тие се двете форми на кои што се нели зборуваме за стравовите. И сега многу го кажавте, фобијата е таа која што веќе ни прави проблеми во секојдневието, значи ние не можеме да функционираме нормално. Имаме ситуации каде што ете баш за веќе кога спомнавме стравот од кучиња, заради страв од кучиња ќе во овој случај клиентот кај нас знае да прави цела промена на патот по кој што оди за да избегне некое малско куче кое што од кое што се плаши, и тука веќе губи време, се појава таа возбуденост или анксиозност, непријатно што ја збориме. Така да сите тие работат во квалитетот на животот, иако некогаш фобиите знаат да бидат до толку екстремни каде што личноста не може да се дефокусира. И секогаш размисла, затоа што во последно време имате повеќе изразени стравови, социјална фобија, каде што личностите се плашат во социјални кругови да се движат, каков ќе биде исходот, така да тие се интензивни стравови кои што стварно го нарушуваат квалитетот на животот и самата личност не може да функционира сосема нормално. Така да секогаш, кога се работи на ова, разграничуваме дали стравот е нормален. Обично нормалните стравови од одредена ситуација поминуваат прилично кратко. Да, и тие се менеджираат пошто од самата личност. Нема потреба од влијание од стручно лице. Доколку пак и фобиите и рационалните стравови, секогаш е потребно малку да се влија и да се најде решение на тој проблем со тоа што ќе се менеджираат и тие психолошки симптоми и физиолошки симптоми. Така е. Во интерес на времето, јас ќе поставам само уште едно прашање пред да поминеме на следност со кое што би ја заокружиле денешната тема, а тоа е кога би требало да се консултираме со стручно лице. Пред тоа, Фики, само накратко околу психолошките стравови, со оглед на тоа што психолошкиот страв понекогаш, значи, кога го чувствуваме, оправдан или неоправдан, со причина или без, го чувствуваме, мора да има причина, значи мора да има зошто, но таа понатаму се испитува и такви чувства се појавуваат. И особата веќе има и симптоми кои што се видливи, но психолошки се соочува со тоа. Што со психолошките стравови? Што е најчесто причината за такви психолошки стравови и што се прави во тој случај? Да, многу го кажавте, независно од тоа дали е ирационален или рационален страв, сепак личноста го чувствува и го доживува како реален страв и му влијае. Зборим овде за ситуација каде што ете чувство на страв знае да доведе до чувство на анксиозност. Да. Кој што може да биде вознемиреност, кој што ќе трае долго време. Самата таа влијае на многу други работи, на самодоверба, влијае на регулација на емоции, влијае на односи со другите луѓе. Така да имате една комплексна структура која што треба да се решава чекор по чекор. Во овој случај како што прашавте, значи доколку ете клиент дојде и се пожали од таа проблематика, взимаме анамнеза, гледаме што се случило, како се случило, да лоцираме кај ни почнал проблемот и кај се јавил стравот, како се јавил, после имаме психолошки механизми кои што се работи врз основа на тоа, најчести се психотерапија, преку разговор, доколку има потреба и доколку е поинтензивен стравот, го препраќаме кај психијатар, личноста која што ги има овој проблем, му се даваат одредени медикаменти, доколку со стравот не може да се реши на со разговори преку другите методи кои што ги имаме, така да имаме една комбиниран пристап кој што на крај евентуално скоро секогаш дава позитивни резултати и нели исходот е доста задоволителен во однос на клиентот. Е, сега имајте во предвид дека некогаш овие работи се врзани и со други проблеми, одредена патологија, така да тогаш е малку потешка за справување со оглед на тоа што нели имаме некоја сосема друга состојба и многу често треба да се така и многу често стравот може да биде и последица од некоја друга друга причина која што влијала и која што го
го направи, ја направила ситуацијата да биде така. Да. Или одминати искуства, па чувствување на страв кој што не можеме да го избегнеме или не можеме да излеземе од тоа нешто кое што ни се случило во минатото, па негативна мисла една по една и формирање или правење сценарио кој што можеби никогаш нема да се случи и од тука потекнува и анксиозноста. Накратко само една метода што знам во ета во комуникација со психолози кој што вела дека треба да се изброи до 17 или до 19, веќе ќе ме поправиш, не знам. За да нели ја веднаш да ја стопираме негативната мисла, бидејќи толку време треба да дека таа се испрати во универзумот, така што веројатно тоа е една од методите полесни кои што би требало или позапамтливи за оние кои се соочуваат со тоа, иако постојат многу други. Да, доста. Ќе кажеме само на крај кога е вистинското време, кога треба да се побара помош. Значи, кога на вистина треба да се погледнеме себе си и да речеме мене, на вистина ми треба стручна помош и дека самите не можеме да се справиме со тоа. Така, првиот момент кога личноста ќе почувствува дека ова што страво што ги овзема веќе им смета во секојдневието, тогаш е моментот кога е сосема окей да побарат помош. Имаме некое си внатрешно чувство, јасно чувство кога стравот ни е моментален и кога е рационален, врзан за нешто кое што нормално и поминува, а имаме чувство кога сепак се работи за нешто кое што не би требало да бидеме исплашени или не е фобија, и тогаш веќе се работи за ситуација каде што нели треба да побараме стручна помош. Секоја стручната помош е врзана за доколку имаме некој проблем во однос на нормалното функционирање. Затоа што имајте во предвид, има доста луѓе кои што имаат фобија од некоја ситуација, да се живеат сосема нормално и не ги кочи тој таа проблематика, да. Не ги кочи во секојдневието. Но моментот кога имаме проблем сериозен, веќе е ситуација каде што е убаво да се побара стручна помош, затоа што па барам во ситуацијата со фобиите и со стравите, тие се надминуваат и тој проблем знае да се реши за секогаш, така да тоа е доста позитивно. Дали ако го решиме, доколку приметиме кај нашите деца дека се соочуваат, имаат фоби, одредена фобија од нешто, дали треба веднаш да реагираме во консултација со стручно лице и колку тоа влие во однос на спречување за понатаму тоа да се соочува со таа фобија? Па видите, најубаво е во првиот момент кога ќе видат родителите дека нешто нели не соодветствува според тоа како што треба да бидат работите, да се јават на кај стручно лице и да видат. Некогаш не значи тоа дека ние некако ќе влијаеме, некогаш и проценуваме дека е нормален процес и треба да помине. Благодарам Фики за денешното гостување, соработката на утринската програма и Центарот за психофизичко здравје Гаспар продолжува и понатаму. Имаме уште многу теми за разговор кои што веројатно ќе ги реализираме во иднина, а до тогаш ви посакувам пријатна и успешна работа како ви досега. Ви благодарам и на вас.